Како директор на Центарот за култура во Прилеп, сакам да изразам искрено задоволство и гордост за сето она што успеавме да го постигнеме изминативе два месеца. По затворањето на големата сала, киносалата и објектот каде што е сместен театарот, од страна на Дирекцијата за заштита и спасување, вложивме огромен труд за да ги санираме клучните забелешки и да обезбедиме безбедни услови за работа и за публиката. Ни претставува особено задоволство да објавиме денес дека салите во Центарот за култура се повторно отворени и дека театарската дејност и активност продолжува во нив. Посебно сме среќни што ова повторно отворање го одбележуваме со премиера на претставата „Чиста куќа“ во режија на Тамара Стојановска, млада режисерка која прв пат режира во нашата куќа. Сакам да кажам дека овој проект е дел од годишната програма за работа на Центарот за култура „Марко Цепенков“ од областа на драмската дејност и е финансиски поддржан од страна на Министерството за култура и туризам и за тоа сме им неизмерно благодарни за поддршката, нели? Исто така сакам да упатам огромна благодарност до целиот тим на „Чиста куќа“, до актерите, до режисерката, до техничкиот персонал, кои работеа во нестандардни и ограничени услови, но со огромна посветеност, ентузијазам и желба и љубов кон театарот. Клучните забелешки беа да се санира хидрантската мрежа, тоа го постигнавме, демонтажа на стариот радиоактивен громобран и монтажа на нов, поставување на агрегат за челичната завеса, кој, нели, ја дели гледалиштето од сцената во случај, нели, на пожар, смерот на вратите, имавме дополнителни некои забелешки во однос на системот за дојава за пожари, електричната енергија, меѓутоа сето тоа е санирано. Сакав да кажам дека, иако, нели, театарот останува затворен, се надевам дека тој предизвик ќе ни претставува мотивација за конечно да го решиме прашањето околу иднината на, нели, на театарот, затоа што овој град заслужува нов современ театар кој е достоен за културното наследство и талентот кој што го поседува. Па затоа со оваа премиера сакаме да пратиме една јасна порака дека културата продолжува, театарот живее, а нашата сцена останува жива, активна и е отворена за публиката.